35-годишниот левичар Габриел Борич победи на претседателските избори во Чиле, со што стана најмладиот лидер во историјата на оваа јужноамериканска држава. Иако се најавуваше неизвестна изборна трка, Борич на крајот освои над 10% повеќе гласови од ривалот од крајната десница Антонио Каст. Во својот победнички говор, Борич најави зајакнување на социјалната држава и лимитирање на неолибералниот економски модел, кој предизвикува длабока економска нееднаквост во државата. Иако важи за една од најстабилните економии во Јужна Америка, според Обединетите нации, Чиле е и меѓу земите во светот со најдрастичните разлики во приходите, при што само 1% од населението во државата поседува повеќе од 25% од богатството на земјата. Борбата против привилегиите на малиот број милиардери и мултимилионери, корупцијата и против климатските промени ќе бидат во фокусот на мојот мандат, вети Борич, чиј татко е со хрватско потекло. Cambio climático, la crisis climática no es una invención. Está acá, genera efectos directos sobre nuestras vidas y también sobre las futuras generaciones. Y no es casualidad que sean los jóvenes del mundo los que han alzado la voz desde Greta hasta Julieta, acá en Chile, Julieta, ante los poderes irracionales que lo siguen destruyendo. Destruir el mundo es destruirnos a nosotros mismos. No queremos más zonas de sacrificio. No queremos proyectos que destruyan nuestro Chile. Победата на Борич беше прославена масовно на улиците на градовите во Чиле. Десетици илјади жители на Сантијаго го преполнија площадот каде им се обрати младиот лидер. Граѓаните со голема надеж очекуваат подобар живот. Creo que él va a tener una forma de gobernar muy diferente, en que va a congregar muchas voluntades y va a ser fantástico porque va a permitir hacer cambios que necesitamos. Победата на Борич го продолжува и трендот на враќање на левичарските партии и движење на власт во Централна и Јужна Америка, на бранот на незадоволство од растечката сиромаштија потенцирана со пандемијата COVID-19. Традиционалната јужноамериканска левица, базирана на моќта на синдикатите и социјалистичките партии, е основата на која младите луѓе на континентот ја надополнуваат својата идеологија со зелената еколошка агенда и феминистичките движења. Наредната година наред се и изборите во најбројната јужноамериканска држава Бразил, каде некогашниот сојузник на Трамп и ковид-скептик Жаир Болсонаро ќе се соочи со поранешниот председател на државата Лула да Силва.